Добре дојде, Коста. Добре дојде, Ула, кај ти е? Hallo, овде фрау Ула Бринкман Бузелеска. Добре дошла. Јас сум газдата, поточно еден од газдите. Миле на телефон. Гот, постела од рози. Се надевам мене нешто боцне. Коста! Идиот! Јелена? Коста? Па јас сум од Скопје, од Драчево, од срцето на Скопје. Guten Tag. Јас сум Марио, шеф кухиње. Ке може за денес да ми донесете неколку порции тавче гравче? А вие сте? Инспектор Томе. Која негова работа? Негова работа е казни да пишите. Како се вели тоа, инспекторот сит и звездиве на број. Јас сам партнер у пансион. Уште еден партнер? Добар ден, пансион Преспав, јас сум Талјат. Кој си бе па ти? Јас сум овде главен. Ти, Талат, си единствената светла точка во овој пансион. Ќе ми рече не барај ме. Море, море, море. Тројца браќа, еден обавезно педар се паѓа. Нема да имам фамилија, нема да имам деца затоа што сум геј. Извинете, немаме повеќе слободни соби. За Македонија! Се преправаш дека си со Јелена или и во незе се заљуби? Čak sam mu rekao da je među nama gotovo i da me nikad više ne traži. Миле, што правите? А ти ли си пиле? Јас на вас канам у мој хотел. Хотел Нова Европа. A odakle hotelot Nova Evropa? Сите ќе си одите, а? И ти, Тони, и Миле, и Јелена, сите! Па Ула, дојде време и да се разделиме. Хе, Томе, сака купи твој дел. Краја да е, мори мајко. I kaj će sad biti s Prespavom? Ја ću да купим Преспав. Prodaje se, je li? Сите три дела. Нашиот пансион ќе ви понуди одмор за паметење. Преспав никогаш нема да биде нормален пансион заради нас, затоа што ние не сме нормална фамилија. Кокија многу размислувала. Ајде продадеме наш дел, одиме Дојчланд. Ај, Ула, не зборувај така. Па нели доаѓаат убави времиња? Баш като кога си купивме гробни места. Ќе пропадне инвестицијата ако умреш во Германија, не дај Боже. Овде нема живот, Костадин. Ама кажаа на телевизија, дојде живот во Македонија. Абе на телевизија кај вас се што зборува глупости. Види овде што се случува. Нема Марио, нема Тони, сите заминале, дури брат Миле заминал. Нема ни хе Томе, пише казна. Уле, мој, як ти има толку иштав, за мене фатено. Зажури не свртите едно телефонче што се вели ти, а ако со канцеларија ќе дојда, сместа оде да ви напише казна. Што наваму, хе Томе? Со на има некој средба што се вели за бизнис предлог. Бизнис мит најм. Аф, аф. Овие со поминат рок да ти биде. Ајде бре, море, дај малу разведрете се, што сте такви депресирани? Живот дојде, што дојде? Ај на ракија снапје. Ја, ние не биле тука кога живот дошол. Нема кој ракија послужи. Капут. Ми зошто су ја овде? Е, па и јас се прашувам. Да ви поможа, Коста. И вие да видите тро сонце што се вели на слободата. Коста, ајде ние повлечеме циме, бите. Хе Томе, ако дојде живот, вие прашајте што напија од нас. Ајде. Е, дајте тега, Илија, ќе се снајда за ракија. Како инспектор влегол така? Каде ти бил, хе Талат? Спиел, еве го, се тегна. Су задремуел, газда Ула. Преморен су. Што бе преморен, само седиш, ништо не работиш. Немој така, газда. Па и ти кога си возел камион, само си седел, па си се уморил. Ја, Талат, право. Ние треба најдеме нов рецепционер, зборуваме со најм за тоа. А да одиме на сигурна варијанта? Јелена не доаѓа у обзир, Костадин. Горе одиме циме, разговараме за најм. Ајде. Ти бе не знаеш ништо, најм не ти кажа дека доаѓа царанда? Ја не знам ништо, газда. Ти никогаш ништо не знаеш. Имаш среќа што немаме пари за плата. Инаку добиваш 20% казна за спиење на работно место. Коста, шлел! Не може Талат работи три смени, рецепционер и по потреба кувар. Само граф знае да вари. Мене друго плаше, Костадин. Мислам, хеј Томе сака стане газда. Ајде, не треси глупости. Кој сака да го купи пансионот со салдо нула? Спиеш въприште едно, кој ќе ви дојд новион газда, ќе ве напикат сите в програматор. Ало. Е, друже, звони. Ќе го даат, море, зашто да не го даат? Ама види тука, јас су ти, како да речам, еден вид акцелератор во целава работа. Ами се, ако кочит процесот, ќе му збрча ја една казна, што се вели. Пансион Преспа, повелете. Папер, имаш бе ти уште од она графчено? Имамо, како немамо, цел багажник у Гол сум га товарел. Опа, цел багажник, а? Сакаш да ти пиша казна за швец? Неќам. Е, чим неќеш, убо, тогај ќе направиш едно убо графче, заш на гостини идат градоначалникот на Коњско, оној Џонко. Не га знаем. Ќе го запознаеш сега со намчета, ние кој ќе се договориме, ќе го запознаеш, ама знаеш како ќе направиш графчево? Прсти излизи, што се вели. Ајде, море, одиш, чова како сукало да имаш лапнато, водај! Еве, последен пат бил на Вибер во 8:15 сабајле. Ја тебе фрлам тој твој мобилен прозор. Ѕвони наим. Надвор од мрежно покривање. Зихе патува навамо. Ја ако треба станам со Томе партнер, ја цурик Дојчланд. Лула, ај немој сега да шпекулираме, те молам. Ја точно, не шпекулираме. Ти сега одиш доле, прашаш Томе какви негови намери. Шнел! Ајде! Папер, ова што ти го кажав, слушај се. Кој ќе дојде градоначалник, ова што е? Ѕвонко, немој случајно да све го прашвеле за името, заш нешто малу не штимат работа. Зашта ќе бе, инспектор? Заш кој ќе зборевит, кој ќе дојд буква З, зафаќат малу вергла што се вели, да разбираш, ништо не праши го. Одма за презиме да га прашам. Абе, какво презиме, не туку тропај ти зелени. Зашто? Зато што се презиват Зафировски, зато. И слушај, немој случајно да све омајтапеле, заш со мене ти имате работа, се разбрав, не? Што си го облекол тоа фустанот, бе? Пак граф ќе вариш? Тетовски, газда. О, батали тоа гравот, нарачај пици за нас. Ама гравот за госте га варим. Абе, кој гости, бе, наим е наш? Наим е, ама градоначалникот не. Кој градоначалник? Градоначалникот на Коњско, бе, газда. Ќе се смести во Преспав? Не, ама Томе ќе ви га смести за нов газда. Газда? Така ќе чув од Томе. Das ist eine Katastrophe. Кој е тој Bürgermeister Коњско? Коста, ние мора нешто направи. Ајде, ѕвони наим, што чека? Ама ти кажав, нели, надвор од мрежно покривање. Ја, овде Балкан мрежи ужас. Колку е ова голем штрес за мене. Ајде, избиј штрес од мене, колку малце. Лула, оди, истуширај се, чекај ме, морам да одам со Тони да зборам сега онлајн на Сакате кафе? Те сакам тебе. Локум? Тебе. Ни кафе, ни локум. Ни кафе, ни локум. Те сакам тебе, Елени Каринте. Те сакам како што никој никого никогаш не сакал. Новиот начин на гледање најдобри филмови и серии е тука. Регистрирај се и пробај. Клеј.тв.